Почитуван денес локалниот клуб на млади при се да сама Прилеп, заедно со Црвениот крст, под мотото «Дарувај крв, направи разлика», организиравме 11-та поред хуманитарна крводарителска акција. Водени од солидарност, како еден од основните принципи на социјалдемократијата, ние младите социјалдемократи, со оваа хуманитарна активност, која е една од повеќето што ги спроведивме годинава, всушност ја покажуваме добрината на дел. Овој хуманитарен настав веќе преминува во традиција. Позитивно сме изненадени што од година во година се зголемува бројот на луѓето кои донираат крв. За споредба, минатата година околу 120 луѓе донираа крв, а денес, со оглед на големиот одзив, очекуваме бројот да биде поголем. Крвта е секогаш потребна. Со она мало количество крв што секој добронамерен човек ќе го донира, може да спаси нечиј живот. Треба да бидеме хумани, треба да донираме крв. Еден ден може да му биде потребна на секој од нас. Се благодарам.